Ова е продолжување на целата оваа политика наназад, не само месеци, туку и години, дека проблемите во Македонија не се во политиката, туку се во судството. Помогнати инаку и од нашите пријатели американци, меѓу другите, се на низа од замени на тези. До ова несреќава што се случи до сообраќајкава. Тоа е, значи, едно такво прешалтување на целата одговорност, кога ние сме супер, ама гледате ова обвинителиве, при тоа штанцаат разноразни обвиненија кои немаат врска со правни стандарди. На тоа обвинителите викаат: „Ба, ние немаме проблем да има.“ Во некои од тие работи едноставно нема основ за гонење. Ама нив им е битно да кажат: „Денеска финансиска полиција, денеска МВР, денеска ова издаде три кривични пријави против.“ За Артан Груби уште трае предистражна постапка. Он е веќе прогласен за виновен во, он е веќе црниот ѓавол во Македонија. Како да е осуден на 100 години? Фино, лепо, утре кога ќе се отвори таа постапка, ќе рече: „Види, ова е политички прогон заради тоа што, еве, гледате медиумите.“ Артан Груби, ако бил крив, ќе се извади на глупостите на ВМРО дека ова. И толку, и ние не можеме да дојдеме до правда. Тука, Ордановски, многу голем проблем предизвикуваат и самите обвинители и самите судии. Се ќутат, се кријат, се јавуваат по телефони. Ама немаме ние таков јавен обвинител кој ќе излезе и каже: „Го замолувам премиерот да се држи во рамки, бидејќи јас на него не му зборам дали му е добра политиката за економија.“ Судиите се плашат дека ако излезат и кажат нешто, ќе бидат линчувани од партиите, од политиката, ќе се врши притисок да бидат отстранети.